градежните зафати кои што Адора ги започна на улица Московска. Луѓето си покажаа дека си имаат градежна дозвола тоа да си го работат, меѓутоа ние како граѓани, значи како жители на улица Московска број 9, реагиравме затоа што уште кога ги почнаа градежните зафати, пред се не извршија обезбедување на просторот. Скалиштата кои што ги гледате овдека, бетонските, значи ни беа одземени. Моравме да реагираме во општина, значи поднесов пријава до општина, за да интервенираат. Исто така немаше ограда, немаше заштита. Беа паднати жици од телефон ли, не знам од што беа, и два дена седеа така жиците. И ние, да, и ние реагиравме на тоа нормално. Исто така ни го узурпира и паркинг просторот. Ние и така кубуриме со паркинг простор, ова дополнително. И крајниот револт е поставувањето на оваа ограда овдека што ја гледате. Значи, немаме простор нити да поминеме, не дај Боже да треба брза помош да дојде, да треба пожарна да дојде, значи нема буквално возило каде да помине. И реакцијата на станарите од Московска број 9 е токму од тие причини. Значи, јас се обратив до инвеститорот, се обратив до општина, тие ми рекоа дека имаат дозвола, дека они тоа може да го прават и дека ова е од времен карактер, кога ќе завршат ќе го тргнат. Меѓутоа, услови за нормално живеење дефинитивно нема. Од општината денеска телефонски ми одговорија, значи јас и кога отидов тогаш бараат на писмено, никој не те прима. Телефонски ми се јави некој си градежен инспектор, ми кажа дека они имаат усмено дадено одобрение тоа да го прават и писмено ќе се добие и дека они може тоа да, мислам, оваа ограда што ја ставиле е од времен карактер, она што ви го кажав, и дека тоа ќе го симнат кога ќе ги завршат работите. Оградата е ставена чисто за да луѓето кои што живеат тука не се повредат бидејќи се копа.